Тимови од Штип се на обуки во Кочанската општа болница со цел да може да и помагаат на повредените од пожарот во Кочани. Обуките ги вршат искусни колеги лекари, а целта е докторите да бидат обучени и да може да се врши рехабилитација на повредените кои ќе се вратат од лекување од странство. Како што посочи раководителот на Одделението за физикална терапија при Штипската клиничка болница, доктор Никола Костадинов, обуките траат веќе две недели, а повредените ќе се лекуваат долго. Обуките траат веќе две недели, тоа се интензивни обуки, кај што нашите искусни колеги ги предаваат знаењата на нас во однос на рехабилитацијата на повредени од изгореници. Интензивен процес на рехабилитација почнуваме веднаш по примањето кај нас. Овој процес трае долго време, може да трае и до две години. Кај овие пациенти имаме повеќе диагнози, најчесто се изгорениците, но често имаме и фрактури, и ампутации и други диагнози. Министерот за здравство Арбен Таравари претходно истакна дека обучени тимови од пластични хирурзи ќе бидат во Кочани, со цел повредените од пожарот во дискотеката да можат да одат на преврски во Кочанската општа болница, а не да патуваат до Скопје.